Je na vrede? Je vesega, je. Vsake žarče? Daj. Kako baba ti že znaj, da mi zapali. Drugi je rakata! Mnogo ste češi. Baba te znaje, ma deda to ne znaje ništa. Babo, ti se trsa tracete. Iz gorja drvata, što? Trasno je, nema gra. Oti? Oti ne gojiv čukajte za to. Mori ja zgojiv čukam, a be, nesta sam, nesta sam. Mi, a be, zavrna. A, gojivčika i gosta i na doždo! Da se ivce di malo kule! A mori se cijet! Možda samo će go klajme ovdje, ma ga skisnati kad se čvari! A, vate! Ali ne se raspravite, a mnogo ste češit! Mnogo ste češit! Od ove vaše raspravi! Od tu vas i ova ništo pišuvanje storije u ova knjiga, livče ne ostane prazno! Vistina! Ama setiki? Če se najde ušte nekoje livče da mi raskažete ušte nekoja prikazna. Ušte sako? Aman ve, sinko! Aman ve, ko prikazni! Kažuvaj da... Ama čekajte ušte ova sakam da ve prašam. Pred da mi kažete nekoja prikazna. A dobro, sjevo ova što mi go kažuvavte vije do sega što mi go raskažavte, vistina bilo? Vistina be, ja što sam raz... Site se moji vistiniti. Eve, laga, tebe laga, mene vistina. Baba, ti ne znam. Ja si znam za mojit. Si znam zato što ne znam da li je vistina. Ama ostanalo od stari da se veli bilo pa se prikažuvalo. Ako bilo, znači bilo. Bilo, bilo, ja ne znam. I treba da je vistina. Ama dobro, i za ova vije mi raskažavte, i za carevi, i za govedari, i za pravedni i nepravedni, i za samovili, i za angeli, i za djavu. A za site li bilo vistina? Vistina be, vistina, ebe ti ne znaš, evo ova da ti go kažem. Ova, ti čičko mi moj. Petre! Lele patljico Petre! Tebe dedo ti idi, dedo. E, čičko mi Petre mi kažuvaše, tamo Karabalija. Ta jedna golema planina. Karabalija imalo jedna zmija. 8 metra dolga. Da, ve, da te veli, vetruškata je donela. Znaš, ono je veter ovaka što duva. Vetruškata, veli, ta je donela koga bila malečka. Vide, ja si vikav, kaj tuka ne se najduva takva zmija, ama vistina, vetruškata, ja donela i ta, tuka si rastala. A reče, neka se što kažuva, bilo vistina. Mnogo je češina. Tu poslušajte, ajde, ja ću odvijam ova perovo, vije kažuvajte, a ja da zapišam nekoja. Ajde, nekoja što ne stim ja kaža, ne dosim. E, baba ti neka ti kaž, e, baba ti. Ušte da znam koja, ne su mi kažala. Jaz da ti kažem, ne si je kažala ta što je za carot i za... Govedarot. Ne mori, ta se, ta ima me kaži. Carot i ta sokozata. Aaaaaa! Carot i trite. Sokozata, sokozata. A ne, ne, ta mi je pišena. Druga kažete, druga. E, ti kažem da kaj je pišena? Vidi se. Ti kažem? Evo ovako. Ako je ta pišena, ti... Otvori je knjigata i počni jaski ti kažem jedna što do svega je nemaš pišeno. A, aj kaži. Prijatelje, ja smislamo ti najedno će bide da stale me nije i da si ovdje. A me, evo vidi ja, cijel dnem pomina, ba dijela, čeka me. Ma dijela? Nikoj ne, pomina, a dva trojica, ama i ti je kako nam. Što ti pomina? Siromašni. Pomina i dva trojica, bogati, ama pa ti je išne ne pogledna, ne se zavrti ovaka sa glavata da ne... Dobar den da kažat, ne rekao. Nema denes. Kasmet nema denes, eh. Nikoj ne... Čeka me, badijala čeka me. Arno reče.
Туку дај да станеме и да си одиме денот и така помине. Ајде, ајде да стануваме. Чекай. Да запалиме по еден тутун. А? Да запалиме по еден тутун, кај чекам бе цел ден, ќе поседиме уше мал. Велиш да запалиме по еден, а? Ајде запалиме. Еми, ај, Арно. Ајде да запалиме по еден. Еј, шо? Некој како да дојде? А, ове, газда Стојан ќе да е. А? Стојан? Стојан? Не бе, не е Стојан. Не е Стојан? Газда. А, газда Данко, бре. Газда Данко, не го познав. Бадијала. Оти? Оти и да дојде и да не земе Бадијала, ако работиме кај него. Е, ваков, целиот. Стиснат. Оти, вистина е... Грош не дава. Бе, вистина е, колку пати сме работеле кај него, за Бадијала не дава ни корка, не? Не дава. А? Здраво живо, Ајди Данко. Здраво живо. Како, а? Абе. Гледам денеска никој не ве главил за работа, а? Не, Хаджи. Абе, знаеш како е нашата везаро? Никој не, ама за лошо. А ти? Каде вака? Не ти е доцна за на пазар? Не. Нема многу за пазарење. Абе, најаджиката моја и се пријало баклава, па ме натера да одам да купам мед. Мед? Баклавата со мед ја прави? Не со шеќер? Еми, со мед ја сакала. Рече дека ој па ќе прави една педа дебела. Ќе клала внатре едно кило ори и не една ока. Току ми порача две оки мед. Доста, Аджија, доста зборуваш. Устата, вода ми се наполни од стрв. Аджи, ако си чуек, ќе дајш по едно парче баклава, а? Да каснеме. Оти греота сме. Греота сме. А? Ќе дадам, бе, како нема да дадам. Еве, дојдете утре и ќе ве нагостам. Вистина? Да дојдеме? Абе, да дојдете, ами како? Ама, шумчините, земете ги со вас овие алати, бе. Бавчата да ми скопате троа. А сетнем, ќе ви дадам по едно парче баклава, педа дебела. Ке дојдеме, Аджи, како не ке сме дошле? Ке дојдеме утре, а ноќеска, ке си ја сонуваме баклавата. Значи така, утре рано ве чекам да дојдете, ајде со здравје. Со здравје. Ајде да одиме сега, оти дома си имаме работа, а утре? Имате и лопата да ми падна, отпуста баклава. Добро утро, Аджија. Добро утро. Здраво живо. Токму на време дојдовте. Хајде, сега право на бавча. Која бавча? Горната или долна? Денеска долната. А, долната. Следната не дола? Горната. Ова баклавата е? Само баклавата ти е угодна. Баклавата уште не е готова. Не е готова. Кога ќе биде готова? Аджијата ке ви донесе таму. Ова сега, за да си каснете додека работите. Ајде, побрзете да не ви кини са денот. Ајде. Ајде, ова. Побрзете, ова јас после. Ајде, така. А ќе го донесе. Ајде. Чекай, мури. Што те требаше ова со торбата, а? Еј, Господи Боже, како што ми требало? Е. Па треба да јадат. Како ќе работат гладни? Абе, учени се тие да работат гладни, ајде. Ајде, влегувај до. Thank you.
Vidi. Какви грудки. А ова требало да се помине еднаш да изора со кујнот. Види. Само требаш така корениш така. Кај не остане на ова нива да. Ова душата ни излезе. Уште го нема да дојде. Тоа. Слушај. Да си одмориме. А јас велам да се одмориме, исто сакав тоа ти кажам. Да се одмориме, да си отпочинеме, сетне пак ќе работиме. Ќе работиме пак, оти баклавата треба да се одработи, како рече педа на. Мохлеле. Хајде. Види го се. Абе остај, нели рече ќе се одмориш мало. Остај, не трапкај со рол тоа пади. Јас можам вака да седам и да копам ако треба. Седи одмори мало. Одмори, ама јанза ме јади за та пуста баклава. Е ти? Ти пробал баклава? Не. Ти? Јас не сум пробал, ама брат ми ми кажуваше, видел еден шо јадел баклава, многу убаво бил. Ебе го тоа, јајди. Ебе го тоа, се фаќаме за работа. Ај што, лесно нека ви е работата. Полајте, јаѓе, ебе, не може да се стане. Сбрзнете малку. Гледајте, да завршите денеска да биде работа готова, нели? Абе, Аджија, кој шо гледаш ние, арно си ја вршиме работата, ама ти некако со празни раце доаѓаш, а одзади си ги ставил. Знам што чекате, знам, ама баклавата уште не е готова, не. А би реков на Аджиката да не ја прави току дебал, не, мора рече да биде една пена. А не знам дали знаете. Не. Шо? Баклавата е многу пубава ако ќе остои троа. Нека остои тогаш. Абе, нека остои. Еве сега, јас дојдов тука да ви помогнам троа. Да ви кажам, о, кај треба, шо треба, колку треба за да завршите помргу работата. А баклавата, Аджиката рече, ќе ја пратела по момокот. Ајде. Коле, и та грудката таму раздробија. Ова? И та доне. А ти... Одзади тоа, потвати тоа мата. Соре. Така, под лабоком, мако. Под лабоком. И како ќе кажеш, ти си газда, види. Види како е направив. Така. Рашадија, шо ви кажа турци. Рашадија. Види. Уште не го пуштила момокот, бе. Абе, ќе го види сега та господ, мој бе. Абе, ко ќе кажаме на работа, дека така треба да биде и мора така да биде, бе. Сад ќе појдам дома, ќе кажам, јас не се, абе, пуздра ќе ја направам, абе, ко ќе кажам, нешто мора да биде така и така. Абе, немој, бе, Аджија, немој, остаја жената сега и момокот. Абе, кај сме чекале до сега, бе? Ќе почекаме уште малку. Што бе не бој? Абе какво чекање бе? Одам сега, абе ќе види таја бе, абе. Тука си, а? Убо, варно. Денеска ти ќе ми свршиш голема работа. Јас тука сад ќе постојам, ќе се одморам троа, а тие долу нека чекаат.
А, е него момо кот кај. Тоа е, нели? Тоа е, тоа е. Најсетне ќе се облажиме. Ќе се облажиме. Шо бе? Абе, така ми се причинува или и тој доаѓа со празни раце? Галиба и тој иде со празни раце. Добар ден. Добар ден. Носиш? А? Носи? Шо? Ај со лес нека ви е работава. Лесното помина, кој шо гледаш копаме, цел ден работиме. Цел ден. Гладни сме, тебе те чекаме. Вода. Ема, бадијала галиба те чекаме. Чекајте бе, чекајте. Јас не бев за доаѓање тука. Јас само врвев од тука, бе видов, вела мај да направам муабет со вас. А мене ме пратија кај Чорбаджи Миле. Јас таму имам денес работа. А ова за ручек вечера, јас тоа ништо не знам. Мене такво нешто ништо не ми кажа. Ама вие чекајте. Може да дојде аджијата и тој да ви донесе. Кај Милета? Миле од Гроздановци? Е. Ај, оди, колај. Да го поздравиш. Ај, ајде, ај, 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 се здрави. Ај, се здрави. Ти реков ја штракнат и овој штракнат. Чекај, сега ќе одмориме малку. Да одмориме. А джијата ќе дојде тука и... Ја вака миди да си легнам. Вака да си грбо да ми се испре. Ама поарно ќе беше прво да... Поарно ќе беше, ама. Ааа, еме го бе. Еме го иди. Ајде бе, Чорбаджи Данко, ајде. Тебе те чекаме. Ајде, та пуста баклава одум не ми излегува. Ајде, дај да каснеме, да си ја заблажеме душичката. Ајде, одвајте дочекавме. Момокот дојде со празни раце, а джијата полна турба, ама баклава нема. Абе, уста не ми се отвора кога немам што да кажам убаво. Не ви ја донесов баклавата од јаджиката, рече дека треба уште малку да постои за да била побава. И рече дека кога ќе се вратил момокот, тогаш тамам ќе била баклавата и ќе ја пратела по него. Ајде, ајде да се фатиме за работа, ти кој шо гледаш не било речено ние баклава ајде, да јадеме. Ајде да си работиме, оти ние баклавата ја чекаме, работата нас не чекај. Доста здорово. Ајде, ќе почекаме момо, ајде. Ајде, да седна на место. Димовај на кромидо. Ајде. Митре! Митре! Кажи, Чорбанчика, шо треба? Слушай, синко, вака, јас направив баклава, убава баклава, за луѓето, аджијата им рече дека ќе им даде баклава денеска, ја направив и тој рече дека ќе дојде да руча и дека ќе земе од баклавата и да им однесе, ама денот отиде, а тој ниту дојде да руча, ниту баклава однесе, па јас сготовив од баклавата да ти ја дадам, ти да им однесеш на луѓето. А, не, не, не. Проште ја Чорбаджике, ама јас тоа не можам. Не, зошто? Аджијата мене ми рече, јас таму на нива набавча нити да одам, нити да носам нешто. Не можам. Рече, тоа било негова работа, вели. Така ти рече? Така рече. Еми, ако е така? Хај, оди, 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 гледај се работа. Оди. Што му стана на човекот? Ој, лели. Ајде, ако рекол така да почекам, ама. Ама доцна ќе стане. Ајде, почекам уште малку. А, слушайте, слушайте, доста работи, ајде. Седнете, одморете се.
Чекав што чекав, не можам поќе да чекам. Ете го, нема момокот и баклавата ја нема. Сега ќе се пуштам дома и на 20-та ќе им кажа бубаво и на аджиката и на момокот. Чекај, застани. Ако чекај, застани, мако не. А бре, какво чекање, бре? Се ако ќе им појдам дома, ќе видат тие, бре. Зами. Абе. Да ти кажам, брати, јас не можам повеќе да чекам. Ми се јаде, ми се плаче. Абе. Ич не зборувај, кога ќе помислам на јадење, вака цревата песијазол ми се врзва. Работете, работете. А за паклавата малку ќе почекате. Може и до година, а може и никогаш. О. Оти толку ситно му требаше овај крај, не ми е јасно. А рече ова, да ја направите, пова. Не, да ја направите, ама се такало е. Абе, јас не можам да издржам, многу ми се ја. Не можам да издржам. Ај, знај шо ми, шо ми падна на ум? Шо? Ами, аджијата донесе торба, бе. Донесе. Аби се сечаш? Донесе. Торбата, натре, може има јадење. Како немала јадење, тој каков е стиснат, ништо нема. А не ли гледаш оти, за нас ништо не е речено денеска. Нема јадење за нас. Нема јадење, бе. На некои и петлите им носат јајца, нам ни кокошките не ни носат. Абе, ајде да видиме. Ај, ај да видиме, ај. Ајде да видиме. Ај. Си, ја да видиме. Шо остало во турбата? Јадење. Еве го петелот наш. Петелот? Види. Леле сомунче. Пченкарно, шо убо. Ви друго шо има. Има и кровиче. Кровиче. Шо се кажа? Ајде. Кромиќе остал. Сол, ви сол дали? Сол нема. Сол нема? Дај, ајде, дај од ова. Чекај, бе, чекај, поле. Да си, чекај, поле. Подкаснеме. Вака. Вака, убо. Слушай, и сега, вака. Еј, ќе го делиме сомунче. Лиги ми потекоа. Ај, кркај, кркај. Да, да, така. Опа. Шубо. Ајде на здравје. Ајде, здрави, жив да си. Душа да спозрамим. Муле! Убајна! Амно ќе ти текна да видиме. Убајна! Виже, кај сомунче, па и кромиче. Кромиче, соль ма... Абе, соль не клал, соль беза. Соль да е стесна толку бе. Абе, ти кажа... Вака е стесна те. Не, титис. Арно, и ова шо го забора, иначе ќе јадевме. Не. Седна клајше, некоја пиперка пат лизан ќе бе. Шубо се најадов, е. Аве, Господ, Златенко сака да дади, да се аджијата ќе го чекаме, не е бахто. Охо, да, мами, ај сега да појдам до кај нив. А, долго. Шо бе? Шо ти пулиш там? Аджијата е бело. Ао, фали. Фали туту. Ај, ај, иде. Иде го. Ај, дерак, дерак. Ај, опа! Абе, абе, ровја да ја фркните, да ја остапа, да остане на место ме. Абе, ја нема дома? Ја нема. Ја заклучила вратата и ја нема. Ке отишла, Господ знае. А шо е најлошо? Па и момокот го нема. А, кај Милета. Кој Миле, бе? Грозданов. Гроздановци. Шо бара таму, бе? Лели ти си го пратил таму? И шо да правам сега? Не можев, и од баклавата не можев да земам.
Абе, каква бакла, абе, аджија е бакла. Ние се накркавме од Солунчево и Кромиќе. Абе, пиваше сол да не клајте внатре. Посладко од баклава ни се виде. Така видите, а? Убови дојде. Убо, не се рекло ба дијала. Најлесно е да нагостиш гладен гостин. Ако е за Арно Чорбаджио... Арно беше. Доста е за денеска. Доста е и од работа, и од баклавата. Ај се, да си ојме. Да си ојме. Ај да си ојме. Она моја набудала да баклава им носи, леле ќе отепам. Шо рече Аджио? Ништо, велам. Аджиката доаѓа. Е, дојдов токму на време, аз. Завршивте работа, завршивте. Е, цел ден го чекав овој мојов да дојде да ви донесе од баклавата. Така ми рече. Чекај, го нема. Е, па ако го нема, си велам... Имам јасно зе, имам. Јас ке им однесам. Ајде да си каснете. Ајде, атер ке ми останеше ако не касневте од баклавато ти. За вас ја правев. Ајде домакине, дај им. Ај ти, за гладни не сме гладни на јаден. Ама од баклавата ќе пробаме, зашто вечер ке ја сонува. Еве, да си каснете. Ајде. Јадете вие, јадете. Ние да си појдеме дома. Овие утре. Јас ќе ги донесам. Така, да си жив, синко. Јадете, да го побарам јас, момоко мој, да... Мажала. Ај ся, абе, која ќе ја земеш ти? Не една педа, како шо рече. Абе, види ся, не е педа. Може ти одстојала? Престасан, ова е престасан. Ајде. Ај ся. Е, вака. Чекај. Кој чекал, дочекал. Шербет. Абе, ратите да се позлада на домакинкава. И горе ви клала внате. Со мед. Да ти кажам, она се муче да се го јаде. Како не сум го јал, како да не знам. Ама, слушай.